Покривот, како и остана согласно одредбите Законот за домување, спаѓа во заеднички градежни елементи, како што се фасадата, лифтот и ред други работи, што значи за негова преправка, реконструкција е потребна согласност од 51% од вкупниот број на сопственици на посебни делови, која што одлука ја донесуваат на собир на сопственици или со потпишување на изјава и истата ја доставуваат до управителот или претседателот на заедница, кој што е должен во рок од 30 дена истата да ја спроведе. Доколку таква одлука нема можност да се донесе на, нема волја од страна на сопствениците на посебни делови да се донесе таа одлука, има можност согласно законот исто така да се достави до судот во вонпарнична постапка предлог за донесување на одлука од страна на судот, која што ќе ја замени одлуката на сопствениците на посебни делови и истата управителот или претседателот на заедницата на сопственици е должен да ја спроведе во рок од 30 дена.